да зборуваме за важните обштествени прашања, за кои другите молчат, да дебатираме со аргументи, да ги анализираме актуелните теми, да ги стакнеме позитивните примери дома, да ги промовираме нашинците во светот со кои треба да се гордееме. Да си кажеме со Горан Петрески. Добре дојавте назад во утринската програма на Телма. И вака, постпразнично, како што вели и делот најавата за оваа рубрика, да си кажеме, не со нашинците од светот со кои треба се гордееме, туку со нашинците од дома со кои треба се гордееме, односно со нашинците кои работат со холивудски звезди од највисок калибар. Добро утро и добре дојде на Огнен Антов, продуцент, и Стојан Вујичич, режисер од Dream Factory, продукцијска куќа која од неодамна снима во Албанија со Вилијам Болдвин. Доволно така, како за најава? Делом. Добро ве најде. Добро утро, постпразнично. Добро утро, постпразнично. Парички, и сармирски салати и сите работи кои што следат овие изминати 8-9 дена. Би ве замолил генерално прво за впечаток како помина првиот дел од снимањето на дел од филмот Мојата мајка е космонаут, во која една од главните улоги е познатиот Вилијам Болдвин. Или генерално, дали тоа значи за вас како Dream Factory најава за една убава плодна година, и каква година очекувате кога станува збор за она што е ваша специјална снимањето филмови генерално за Македонија? Па пост-ковид, ако ја третираме индустријата, навистина не знаеме кон каде ќе отидеме. Заради тоа што во светски рамки индустријата почна да се опоравува и некои работи се вратија на некои патеки кои што ги знаеме. Примери за тоа се, например, Аватар, кој ще повторно ги руши рекордите као првиот дел, но не знам дали тоа истото ќе се одрази во Македонија, заради тоа што кај нас некои работи едноставно се срушија као кула од карти. Значи, кинопубликата, која што би требало да ги гледа нашите продукти, ја има се помалку и помалку. Се гледа, да, холивудските блокбастери, но тоа е сосема друга таргетна публика која што ги гледа холивудските или ги гледа македонските филмови. А ваква соработка после години и години Македонија има повторно со некаква холивудска звезда, не е дека сме ја немале. Чи миротворец со Џорџ Клуни е сниман во Македонија, секогаш имало некакви пробувања да нешто се случи, но на долгорочен план ние не успеавме да го донесеме Холивуд во континуитет овде на ниво на снимање, на ниво на постпродукција постојат колеги кои што тоа го работат. Но ние на ниво на снимање и соработка со Холивуд не успеавме. Немам одговор зашто е тоа така. Мислам дека немаме генерално стратегија као држава да тоа го направиме, камо ли да и токму заради некои такви работи и еве на пример го работиме проектот таму. На планот на евроинтеграциите ни оди обратно. Не успеваме да ја однесеме Македонија во ЕУ, но се обидуваме да ја донесеме Европа овде. Холивуд не успеавме да го донесеме во Македонија, меѓутоа можеби Македонија ќе однесеме во Холивуд попрво или и тоа тешко ќе ни оди. Добро, генерално, би се надоврзнал на оценката на Огнен Антов за после пандемискиот период и снимањето филмови. Мој впечаток е, може би грешам, 2022, минатата година, не ни одеше толку лошо кога станува збор прво за враќање на публиката во киносалите и во театрите. Па потоа со тоа што промовиравме, направивме неколку филмови и тоа низ пандемиските години, низ карантините, кои се доживеа своји премиери на познати филмски фестивали, донесува публика во киносалите. Не, точно кажа, не ни одеше толку лошо. Ама, добро, како враќање постпандемиско. Кај нас репер стана, не е толку лошо. А не стана репер нешто да стремиме кон малку повеќе, кон некои времења може би кои што биле порано, значи како количина, како квантитет и како квалитет на публика, да се вратија. Но се вратија на кој начин? Добри, вие како Dream Factory имавте настап со на познати филмски фестивали, значи, со ваши дела остварување? Да, ние успеавме, но на што и го тврдам како главен проблем е што мораме да го најдеме модусот како да ги вратиме луѓето, заради тоа што за време на пандемијата луѓето се научија да гледат многу повеќе филмови и многу повеќе време да седат пред телевизија. Ние требаше тоа да го искористиме, да инвестираме многу повеќе во културата како што се случи во Европа. Значи, се спасуваше културата. Ние дојавме во една ситуација кај што имаме намален буџет за култура за 33%. Значи, не зборам за филм, значи, зборам за култура генерално. И тука мислам дека и лежи главниот проблем. Значи, ние треба да се вратиме и да ги поставиме од поново темелите и да реинвестираме многу повеќе. Да, ние имавме интересна година
лани. Се надевам дека оваа година ќе биде уште поинтересна заради тоа што конкретно мојата мајка е космонаут, освен Вилијам Булдзин, кој што го знаеме од Сливер, од многу филмови, еден од четворицата Болдвинови браќа и така натаму, таа њујоршка сцена од 80-ти години, филмска индепендент која што ја започнуваат, а заедно со него глуми Наталија Санчес, која што ќе ти Шпанска многу позната, ама ќе ти ја кажам и која е серијата која што би се сеќаваш, значи се емитуваше во некаде 2006-2007 година во Македонија, Лос Сопранос е оригиналниот назив, тогаш одеше на А1 телевизијата, значи од оние 15 години. Да, долги серии што ги викаат, не сапуница, него долга серија, значи една семејна приказна. Наталија Санчес е една од најголемите шпански звезди во моментов. И е прекрасна актерка со која што како и Болдвин. Тоа се сосем обични луѓе. Че Столе ќе ви раскаже, значи, соработката не е соработка. Би сакал да чујам детали за мојата мајка е космонаут и особено за вашиот впечаток во однос на каков актер и каков човек е Вилијам Болдвин. Меѓутоа, предходно, да се надоврза и да му дадеме збор на режисерот, бидејќи Огнен Антов како продуцент се гледа низ призмата на парите. Тоа е, впрочем, и негова задача да обезбеди пари и да обезбеди организацијата на филмот. Дали може би Стојан Вујичич како режисер гледа малку по-оптимистички на она што го зборува Огнен Антов во однос на тоа каде бевме пред пандемијата, како поминавме низ пандемијата, каква 2022 година како година на опоравување на филмот и сега што може да ни предстои на тој план во 2023-та. И мајки го предвид секако она што го спомна Оги, дека буџетот за култура е скратен за една третина и дека вкупните пари во овој многу важен многу важна сфера е се 61 милион евра. Да. Колку дела можеме создадеме културни убави со кои може да се гордееме, да се истакнеме во светот, да го примамиме Холивуд овде или да извеземе Македонија таму со тие пари? Значи, јас пред се би одговорил на од поинаква страна би тргнал да одговарам. Ова што бевме ние сега да работиме, само првиот дел го сработевме, нали, престои и вториот. Само покажа дека Македонија има можност, има луѓе, има талент, има знаење, има професионалци и така натаму и така натаму. Иначе ние бевме дел од една екипа која што работеше во Тирана, нашиот дел беше од Македонија, професионалците дојдоа, го сработеа своето на ниво кое што беше и очекувано од нив. Со тоа само се докажува оно што и порано го зборувам и Јоги го зборувал дека ние ги имаме можностите и луѓето имаат доволно знаење и умење. Ќе видиме во текот на разговорот фотографии и видео можеби ако е подготвено во режија може што да се ги... случува? Што се случува? Системскиот проблем во Македонија обстојува. Значи ние го имаме еден неверојатен факт со Бајлето зборувавме во канцеларија дека просечно во Македонија ви треба 5 години да снимите филм. Е, сега вие ако тргнете на 20 години ќе снимите два филма до својата 30-та година. Значи, до својата 40-та година ќе имате 4 филма. Во светски рамки, како тоа да ви го објаснам. Значи, вие се уште ќе бидете некаде на почеток на кариера, а ние што се шегуваме меѓу себе дека акторот ја добил својата главна улога на 45 години. Вистинска зрелост, професионална. И тој системски проблем, да, и тој системски проблем во Македонија обстојува. Секако не за сите. Ако погледнеме, некој добива повеќе, некој добива помалку, тоа ни навлигувам ни како се добива, ни што се добива, тоа е ужасен проблем. Тоа од секогаш во Македонија би имало филмаџи и филмаџи. Е така. Меѓутоа, како талентирани луѓе, да, ние ги имаме. Погледнете ги нашите награди. Значи ја не можам да зборувам за други луѓе, ве конкретно Стела има 4 гран прија. Меѓу кои Москва, Мадрид и така натака и така натака. Ние секако стоиме на некој пиедестал кој се однесува до луѓето кои што можат. Меѓутоа системското ветерот во грбот го немаме едноставно. Ние сме едноставно оставени на кој се снајде како се ветер во грб со 60 милиони евра. За се, и за плати и за реконструкција така, на театри и за Еве ќе ви кажам само еден круцијален проблем. Ние никош не инвестираме во развој на сценарија. Ние генерално немаме сценарист. Имаме еден или двајца кои што се нарекуваат, кои што се добри, но не инвестираме. Дека е тешко да се дадат по 10.000 евра на 10 млади сценаристи да напишат сценарија? Не е. Не се случува едноставно. Системскиот проблем е тука. Второ, наобразбата на младите вако. Еве јас не се сеќавам дека во Dream Factory дошол некој од академијата за филм, нели, да волонтира. Бидејќи тоа што ќе ве научат на академија едно. Тоа што ќе дојдете на терен, па е ладно, па е ваков, па таков карактер, па треба психологија, па се снаоѓате, па не се снаоѓате.
Не постои тоа. Прво, јас реков и го одведов разговорот во погрешен правец. Да. Реков дека постпразничок ќе зборуваме за убави нешто. Потоа рековме продуцентот е негативен бидејќи бюджети и му дадовме збор на режисерот и тој пак ја сврте на парите и на. Позитивно до тоа што го гледам е дека ние се враќаме назад во својата професија. Полека ама сигурно. Dream Factory конкретно да зборам за него, нашата матична фирма, нели кај што сме, е во една позитивна нагорна линија затоа што имавме претходно Вера Сонова за морето, имавме исклучителен успех Венеција, да кажеме, спомнаме еден од тие. Претходно имавме успех со Стела, претходно имавме успех со Ново Беа. Да, па сега не се сеќам, тоа беше Санденс со Ловци на вештерки. И на крај дојде мојата мајка космонаут. Тоа се уште во фаза на подготовка, се работи. Значи се уште треба се изработи. Меѓутоа, да, ја гледам дека тоа ќе биде многу, многу пристоен филм по кој што сум најпријатно изненаден од Вилиам Болдвин. Значи ја дека него го познаваме, нели го запознавме на снимање. Најнормален човек кој што прашува, сака да знае, сака да одговори. Конкретно ме праша што ми значи името, што му значи името. Значи многу, многу нормално комуницировме со него, прифаќа, предлага и така натака. Далеко од она што ние го замислуваме за Холивуд, па и некоја звезда, па не знам што. Ајде малку повеќе за мојата мајка космонаут, за што станува збор, што е сценариото. Мојата мајка космонаут е приказна за крајот на една ера на комунизмот кој што се случува на крајот на 80-тите години, кога се руши Берлинскиот зид, кога е смртта на Чаушеску и кога е крајот на комунизмот на овие балкански простори, конкретно во Албанија во тој момент 89-та година. 89-та, Енвер Ходжа, пост Енвер Ходжа, каде што е се уште репресијата огромна. Една млада мајка која што е физичар по професија го воспитува своето дете и му објаснува дека бидејќи е премало за да му објасни што е физика и што она реално работи, му кажува дека она работи на првиот Space програм на Албанија. Тоа е најлесниот начин да објасни со што она се занимава. Инаку Албанија денови лансираше сателит во Сон. Така што е, се совпаѓа. Да, и во моментот кога она заминува на пат, се случува една немила случка заради која што она не може да се врати во моментот во Албанија и почнува една потера по неј, за да кажам, преку тајните служби кои што пробува да ја вратат, но решава да прибегне. И од моментот на пребегнувањето почнува уствари главниот дел на приказната, каде што незината ќерка пробува да дознае, незиното дете пробува да дознае вистината што всушност се случило тогаш. Кој е во филмот Санчес, кој е Болдвин? Болдвин е од модерното време, не, од модерното време Наталија уствари детето кое што пораснува и пробува да дознае вистината што се случило во тој момент со незината мајка. Филмот се снима, значи дел е снимен во Тирана, остатокот ќе се досними во Тирана, еден дел во Тулуз во Франција и последниот дел е во снимањето во Њујорк, бидејќи е така поврзана приказната. Филмот е класичен жанровски трилер. Режисерот на филмот е по потекло од Албанија, но е човек кој што живее и работи во Њујорк, на професор е по режија на Њујорк филм академија, се вика Енди Делијана. И неговите конекции со таа њујоршка сцена се многу подиректни, бидејќи тоа се луѓето од неговото секојдневие. Така. И некако отприлика така изгледаше снимањето. Како Dream Factory влета во целото сценарио? Ние имаме соработка со Енди Делијана, ова веќе четврти проект кој што го работиме заедно. Значи почнавме позади извине мал прекин. Може да погледам гледачите. Ова е дел од снимање, нели? Да, да. Да, ова е дел од снимањето. За можете да видите одредени кадри како отприлика тоа изгледа, не можеме ексклузивно сите материјали да ги покажуваме. Да. Прекинав на соработката со како е почнала со режисерот. Почнавме на неговиот прв проект, потоа работевме уште два проекти заедно, од кои што првиот беше, наредниот беше, се викаше Perfect Gangster. Тоа е една приказна за единствениот преживеан хитмен или платен убиец на семејството Готи, кој што е се уште жив и слободно се шета низ улиците на Њујорк. Ние направивме документарно игран филм за него, а во исто време се уште мислам дека Netflix пробува серија да развие од истата приказна, заради тоа што
по успехот на Готи серијата која што ја направија, ова се погоди као добар сиквел кој што може да биде како продолжеток на истата приказна. После тоа правевме уште еден филм кој што никаква врска немаше со овие простори и мојата мајка и космонаут се случи сосема, да речем, случајно како момент заради тоа што е природна соработката на ниво на овие балкански простори. А добрата работа е што научивме низ овие години дека ние овде на Балканов лесно соработуваме меѓу себе. Без разлика дали зборуваме или не зборуваме исти јазик, менталитетот ни е многу сличен. Имаме екипа која што е веќе навикната интернационална, значи од наша страна сценограф на филмот е Владко Зафирковски, костюмограф во филмот е Жаклина Крстевска, снимател и постпродукција на звук е Дарко Спасовски и уште дел други луѓе кои што се финансиски е помогнат филмот од Албанскиот филмски центар, од Агенцијата за филм во Република Македонија и добивме старт на поддршка од најголемите европски фонд Евроимаж. Така да поддршката е признаена од сите страни и се надевам дека тоа ќе вроди со некаков си квалитетен продукт од кој што можеби ќе можеме да се накачиме за некои работи да се приближиме кон или Холивуд кон нас. Тоа е нешто што е можеби рецептот да биде интересно. Така. Колку време поминав се во Албанија? Тоа заврши, со тоа заврши снимањето во Албанија првиот дел од филмот. Тоа беа само првите десетина дена, прекинавме заради новогодишните празници, многу многу практично. Празниците да поминат па. Да поминат празниците и продолжуваме, но моравме заради тоа што комбинацијата на сите актери кои што се внатре беше едноставно морате да ги пофатите по светов, кој каде е слободен, како, зашто, тоа и всушност беше најкомплицираниот дел. Значи брзавме делумно заради Болдвин, заради тоа што Болдвин имаше само дупка тогаш и од после, значи крај на јануари, и тоа се заради кој што моравме едноставно така да ги комбинираме. Во нашата фела тоа е во принцип најкомплицираниот дел да го делите или да го цепкате снимањето, ама едноставно мораше. Рековте сценограф е наш човек од Македонија? Сценограф, костюмограф, така, знам, има, значи многу работа. Мене ме интересира дали бидејќи станува збор за посткомунистичкиот период во Албанија, најдовте имавте потреба во филмот од Бункери оние. Бункери немаме, бункери немаме, но имаме многу работи кои што се од тоа време и една работа која што сфативме е иако истиот комунизам бил значи во цела Источна Европа, комплетно е различно менталитетски и визуелно. Чи тоа што биле работи во Албанија, воопшто немаат никаква додирна точка со Македонија. Чи едноставно комплетно е различно. Тајните служби биле многу пострашни, ние немаме идеја во однос на тоа што било кај нас. Чи многу, многу, многу повеќе. Ај визуелниот дел го презема Албанија, бидејќи ние немаме доволно такви статуси, такви, да кажеме, студија во тоа време, некои дрвени делови кои што не постојат едноставно кај нас. Тој тип на коли воопшто и така натака и така натака, така да Влако од наша страна да беше пратен во Тирана да ги заврши сите тие работи на време. Дури можеше да се изградат пар делови. Постои една можност да се снима во Скопје, но се уште тоа се преговара, тоа не знаеме дали ќе може да се склопат сите место во Њујорк, работи. Така, не се работи за тоа. Место место Париз. Е конкретно. Па, дел... Тулуз дека ќе одите па, да, дел... во Њујорк. Да, Тулуз ќе го замени Париз во сценариото, но постои еден дел од одредени градби во Македонија кој што визуелно одговара на тој период. За да се спојат. Ако се случи тоа ќе знаеш. Скопје како Париз во 1989. Да кажем. Така. Вардар малка осена. Па. Ја препознавте мостовите, не? Да. Па еве да, еве ќе го кажам и најголемиот проблем што ни го посочи нашиот стенограф. Ние тоа што не сме знаеле, јас не сум бил никогаш во Париз, таму крушните на дрвата се коцкасти. Не се кружни. Јас сум бил, но не сум забелешал. Е, и тоа е нешто што е одлика на тој парк во тоа време во Париз. Никако не може да се направи, сем таму. Во Скопје можеме да... можеме, ако земеме да правиме чудо. Во Скопје сега во моментов имаме еден друг многу банален технички проблем заради економската криза. Најголем дел од објектите во центарот на Скопје околу Вардар, но ќе не света. Не така. Заради заштеда на енергија. Тоа е една од причините ради која што се уште не знаеме како тоа би го решиле. Може би тоа на крекиза за шанса некаква. Па тоа се некои рестрикции во 89 да ќе се појавува сценариото. Предизвиц. Добро, ајде што малку околу Вилијам Болвин, рековте да. Нормален човекат, звезда. Да.
нешто некој ваш впечаток посилен освен ова вака како првично и со Санчес исто. Каква беше вашата комуникација како ко-продуценти од Македонија со двајцата главни звезди? Конкретно не видов се, тоа беше сосем слободен разговор со него. Он си дојде, најнормално седна со нас, да говори што имаме ние да си кажеме од продуцентска страна со него, бидејќи... Евеста, нели? Да. Тоа е едно кафе у Тирана. И он, бидејќи повеќе се спремаше неговата работа, мораше да се облече, да биде спремен и така натака. Едноставно доаѓаше неговата сцена на ред. Он пократко се видовме со него. Со глумицата кога седнавме, главниот разговор беше за вината во Андалузија, ако добро се сеќам. За Шпанија се зборува, за Шпанија, да. Убавите работи од Шпанија. Така е. Значи, ете, зубави работи се зборувавме. Значи, нема тука хонорари, нема обторетување, нема дали денот бил ваков, таков или онаков. Екипата си работеше својата работа на највисоко професионално ниво. Ние немавме што да кажеме, така да си разговаравме за Шпанија. Сосем една пријатна девојка која што си ја се разбрала работата така како што треба. Значи, незиното работно време е 12 часа и повеќе. Секогаш свеша, секогаш расположена, секогаш во својата улога. Едноставно професионалец, како што сме навикнале да гледаме. Болдвин, од другата страна, човек кој што снимал со Шерон Стоун, да кажеме, човек кој што снимал, ете, Сливер беше спомнат и така натаму и така натаму. Значи, се дружил во едно време, во својата кариера, бил дури во Алигата на Холивуд. Е човек кој што ја слушнав тоа дека така кажал, ја не сум присуствувал на тоа, меѓутоа рекол дека нема потреба никој на никого да вика, дека ние тука сме на сетот да ја сработиме работата и нема потреба да се однесуваме кон луѓето вака или така, бидејќи тие се тука за нас. Што мене многу ми говори за него како карактер. Дали он порано во младоста бил или не бил, меѓутоа сега е многу окей за работа со него. Така. Да, дури и сценариото ќе го прочита, ќе даде некаква забелешка, нема, ќе оприлига човек кој што вака тоа изгледаше, окей, може цигара една, значи, таков отприлика беше разговорот, значи, тој ден конкретно кој што ги гледате сниките, снимачки, пред почетокот на снимање, утринско кафе, се договараме кој што како, зашто, е, извини, може од твоите цигари, ги заборив моите хотел, значи, не разговараме тука за некој кој што бараше да има 15 бодигарди, дека некој ќе го... Да. Првенствено агентот побара одредени специфични работи, заради тоа што неговиот агент никогаш не бил на овие простори и не му беше баш најјасно каде доаѓа, што доаѓа, зашто доаѓа и така натаму. За да после вториот ден видат дека апсолутно никој нема да го малтретира по улица, дека... Приоѓа го препознава, дека... бара автограм или не? Да, ама да. Никој не го малтретира. Значи, едноставно со ние најнормални моменти се извинува, ако може селфи да си направиме. Многу е таков човекот, најнормално не. Чи дури и сликата која што беше моментот на абе ќе направиме една слика сите заедно, седиме овде од Савајлечки пред да почнеме. Значи, сите они се обични луѓе од крв и месо. Значи не би бил нескромен ако речем ако сепак ги убедите сценаристите и тие што одлучуваат таму дека Порта Македонија може да ја замени Триумфалната порта и да го донесете снимањето во Скопје, да го поканиме и Вилијам Болдин во студиото овде, на ваше во место да седне и да даде кусо интервју за телом. Значи, конкретно, бидејќи јас и ти нели разговаравме, конкретно беше прекраток периодот заради тоа што сите работи ги одобрува агентот. И беше кои ќе бидат прашањата, какви ќе бидат, зашто ќе бидат, ако е тоа некакво снимено интервју. Но во ваков случај апсолутно. Да. Така. Најнормално. Големо прашање, ако тоа се случи продукциски, тогаш да може да разговараме. Значи нема, можеби ќе биде потешко да биде овде, можеби ќе биде полесно да отидете со камера и додека во хотел после снимање релаксиран да си го направите интервјуто, заради тоа што се сосема такви. Наталија, на пример, главниот дел од разговорот со Наталија беше јас не сум била никогаш во Македонија, ама разбрав дека имате квалитетни вина. Некако во Андалузија и велите вие, ама слично. А, не, не се даваме. Па не се даваме, имаме одредени проблесоци и ние на кои што треба особено горди да бидеме конкретно за вината. Добро, мојата мајка е космонаут, сега е 9 јануари, значи празниците полека ги оставаме зад нас и се фокусираме на работните обврски, како е темпото за снимање, кога продолжувате и кога очекувате постпродукција, да влезе филмот во постпродукција, па и премиера. До средината на февруари би требало да завршиме комплетно со снимање и следно нешто почнуваме директно, веќе некои тестови направивме постпродукцијски во овој период околу католичкиот Божик. Следно ние по завршување со снимање во наредните 5, 6, 7, 8 месеци, знаете кај на само околу подолг тој период, за да успееме до
крајот на оваа година да го затвориме комплет како проект, заради тоа што следат некои други најави, треба да снимаме филм со... Тој е по потекло на македонски режисер, Светозар Истовски, ќе ви кажем, добро, со синот на Лазар Истовски, познати од српски глумец, кој што е така. По потекло од Македонија. Че имаме некои тековни работи кои што треба да се случат и оваа година, заради тоа што не можеме некои работи да ги одолговлекуваме до бескрај. Така, постои како факт тоа дека ниту еден од актерите од бивши југословенските простори, од овие простори овде, без разлика колку успеал во својата кариера и стасал до Холивуд, не добил улога, главна улога во некој холивудски филм како некој американец или секогаш играме некој, односно нашите актери од овде играат или руси или срби или некои балканци и веројатно тоа е така ради англискиот и ради. Да, имаше одличен твитер, имаше одличен твит пред 2 или 3 дена за Раде Шербиџија. Сега после војнава со Украина, сега веројатно Раде Шербиџија ќе има десетина нови улоги кои што ќе биде или руски или украински негативец. Нешто. На филмовите кои што ќе се снима. После војната, да. За тоа да ви се надоврзам на тоа, значи не е само проблемот во тоа дали не го зборуваат англискиот нативно или не. Они се глумци ќе го научат вака или така. Треба да знаете дека постојат одредени правила во Холивуд, дури на ниво на синдикат, каде што не е така лесно вие како странец ќе дојдете и они ќе ве платат и ќе им ги земете парите. Тоа едноставно не функционира така. Мора да поминете низ нивниот филтер, да добиете нивните ACC, ASC, AIC, шо веќе да е, за да може данокот да се регулира и многу треба да им ептен да им требате за да они ве стават. Ја сакам да ви посакам како Dream Factory да успеете да чепнете нешто и во Холивуд. Попрво, ама... ние ќе чепнеме од колку актерите што ќе успеат да чепнат. Тоа не е остварливо. Многу е поостварливо. Ке си имате и вие проблем со нивните синдикати, меѓутоа, ај тоа што да речеме пак да си посакаме сите да го донесеме Холивуд тука. Дај Боже. Дај Боже. Мене би ми одговарало. Ви посакувам убаво, квалитетно и добро снимање на филмот, да помине се најдобар ред и побрзо да го завршите и да премиера очекуваме. Фала многу на поканата. Поздрав до сите гледачи на Телмо. Во следното ваше гостување ќе разговараме и генерално, повторно за и за сите предизвици со кои се соочуваме и како продукција, како филмска индустрија, како култура. Да, мислам дека треба се направи на емисија, така да тоа конечно треба некој да прозборува за тоа. Со задоволство. Ќе останеме отворени за тоа. Да зборуваме за важните обштествени прашања, за кои другите молчат. Да дебатираме со аргументи. Да ги анализираме актуелните теми. Да ги стакнеме позитивните примери дома. Да ги промовираме нашинците во светот со кои треба да се гордееме. Да си кажеме со Горан Петрески.